Сакам да споделам со вас само уште еден цитат од Патот кон Христа и еден стих од Првото Петрово, 5-та глава. Небесниот Отец нежно бдее над сите. Над луѓето кои одат на својата секојдневна работа, над оние кои се молат, над оние кои навечер одат на починка и над оние кои стануваат наутро, над богатиот кој се гоштел во својата палата, но и над сиромавиот кој ги собира своите деца околу скудната трпеза. Нема пролеана солза што Бог не ја видел. Нема насмевка што тој не ја забележал. О, кога наполно би верувале во тоа, би се ослободиле од сите грижи. Нашиот живот не би бил полн со толку разочарување како што е сега, зашто сите наши грижи, малечки и големи, би му ги предале во рацете на Бога, кој не го збунува нивното мноштво, ниту го преоптеретува нивната тежина. Тогаш тие би уживале душевен мир, што мнозина веќе долго не го почувствувале. Браќа и сестри, дали сме осамени и сами? Ако така се чувствуваме, тогаш зошто тоа да се случи во нашиот живот? Прво Петрово 5:7. Сите ваши грижи префрлете ги на Него, зашто Тој се грижи за вас.